архивот на град Охрид, доктор Никола Митровиќ Бабе, да каже збор-два за фотоизложбата и за значењето на придонесот на заедницата на египјаните во нашето општество. Почитувани присутни, уважени гости, министри, пратеници, директори, меѓутоа пред се почитувани египјани, особена чест и задоволство ми е од мое име, меѓутоа и од името на мојот генерален директор Емил Крстевски, да ви го честитам овој значаен ден. Имено морам да потенцирам дека 24 јуни, покрај што е ден на балканските египјани, од денес, од оваа церемонија, се извинувам ако може малце потивко за да се слушнеме. Токму од оваа церемонија, 24 јуни ќе биде исто така доста значаен датум и за Охридскиот архив. А зошто е тоа така? Бидејќи како раководител на Историскиот архив, долго време сметав дека мозаикот наречен документи сепак не е целосно полн или исполнет, бидејќи фали еден огромен дел од документацијата која претставуваат египјаните не само во Охрид, не само во Македонија, туку и на Балкан. Токму поради тоа со почитуваниот професор Рубин Земан долго време разговаравме, долго време се трудевме да направиме една селекција на документи и денеска слободно можам да кажам дека всушност покрај 24 јуни, денот на балканските египјани, денеска е ден и кога за прв пат во Охридскиот архив, а тоа и за прв пат, мислам, на Балканот, се донираат, односно се даваат документи на чување во Историскиот архив. Како што кажаа и претходните соговорници, јас сметам дека тоа ќе биде добар предлог и добра можност истото тоа да се спроведе како една верига и во другите балкански земји. Со тоа, навистина, ќе имаме и документациска поткрепа за се она што значеле египјаните на овие простори, а верувајте, значеле многу. Имено, би сакал овдека пред сите вас да ветам дека за наредната година, 24 јуни, да бидиме живи и здрави, тој фонд кој го предадовте ќе биде и во дигитална форма, ќе биде дигитализиран и со тоа навистина ќе има пристап секој онај кој сака да го истражува минатото, да го истражува културата, фолклорот, спортот, едноставно да го истражува животот на египјаните. Верувајте, ево денеска имавме едно невреме, меѓутоа, проучувајќи ги документите, увидовме дека египјаните навистина биле хуманитарен народ, хуман народ кој секогаш во одредени неприлики во градот Охрид, а и пошироко, први излегувале во пресрет. Навистина поклонение кон сите вас и кон овај ден и се надевам дека до година ќе бидиме во поголем број и ќе имаме уште поуспешна историска изложба на она што значи животот на египјаните токму тука. Ви благодарам уште еднаш и дозволете ми записнициве од Историскиот архив да му ги предадам на господинот Румин Земан. Ви благодарам. Пред крајот, во името на Здружението, сакам да се заблагодарам на Фондација Заев и на Општество за сите, кои го потпомогнаа денешниот настан. Сега следи настапот на КУТ Пирамида, на кој им посакувам успешен настап утре во Берат, Албанија, каде исто така ќе се одбележи Денот на балканските египјани.